предходното нацрт писмо со покана, темата за конференцијата беше насловена како дали има светло на крајот на тунелот. Јас мислам дека може би имавте идеја дека ваквиот наслов е премногу песимистички, но како што знаете, јас сум секогаш оптимист и би сакал накратко да го одговорам. Да, не само што има светло на крајот на тунелот, туку има и големо точно насочено светло на крајот на тунелот. Откако стасав во Скопје во август минатата година, ги видов напорите кои што Македонија ги прави во својот процес на интеграција во НАТО и реформите кои што владата ги спроведува во интерес на земјата и народот. И ќе посведочам за тоа дека владата досега постигна голем напредок. Најдобриот доказ за ова е усвојувањето на пакетот за проширување од јуни 2017 со препораката на Европската комисија за отворање преговори за членство со вашата земја. Оваа препорака беше заснована на идејата дека реформските чекори се спроведуваат во неколку области, како што е судството, доброто владење и така натаму, засновано на процес во кој што учествуваат сите политички фактори и партии, стратегиските и акцијските планови и создавањето на неколку работни групи. Мислам дека е клучно дека реформите мора да се спроведуваат со ангажманот и носителството на граѓаните на земјата. Сите треба да бидат уклучени во реформскиот процес, а спроведувањето на реформите треба се спроведуваат врз основа на експертиза и легитимните интереси, а не само на политичка, врз основа на политичката припадност. Основниот предуслов за ова е да се изгради повторно довербата, затоа што досега имаме перцепција дека во минатото овој процес се политизираше и партиите има собственост врз државата и има и мандатот го спроведува врз основа на нивните собствени агенди. Тоа е исто така уште еден предуслов е да се стекне повторно доверба дека сите државни институции работат во рамки на нивниот мандат, почитувајќи го правото и почитувајќи ги највисоките професионални стандарди. Тогаш ќе можеме со сигурност да кажеме дека реформскиот процес пристигнал во оваа земја. Дами и господа, од моја гледна точка, исто така е клучно реформскиот процес да биде инклузивен. Опозицијата мора исто така да биде вклучена како клучен дел во функционирањето на демократијата. Конструктивен политички дијалог меѓу владата и опозицијата, надминувајќи ги сите политички разлики, е клучен за функционирањето на за соодветното функционирање на една парламентарна демократија. Одржливи реформи имаат потреба од време за да бидат целосно спроведени и ова бара многу голема храброст и ангажман. Македонското општество се наоѓа во среде еден огромен реформски и реконструкциски процес, како политички, така и економски. Треба да разберете дека тие реформи се тешки и не секогаш популарни, но мора да биде јасно дека тие се дека е во интерес на граѓаните и на земјата да се спроведат овие реформи.